нашите компании две, Ултра и Унет, кои минатата година славеа 35 години Ултра, 30 Унет, се секогаш стожери на информатиката во Македонија. Ние секогаш работиме со напредни технологии, како што пред 30 години го донесовме интернетот во нашата држава, така сега воведуваме во нашата работа вештачка интелигенција по принципите на странските компании, тоест користиме алатки од вештачка интелигенција кои што ги интегрираме со постојните програми кои што работат во многу компании и во многу државни институции. Јас сум на менаџерска функција скоро 35 години, од 1990 година, и навистина континуитетот на една компанија која што навистина зависи и од кој е менаџер во компанијата, мислам дека тоа е една од најважните работи. Јас највеќе ги ценам компаниите кои што имаат континуитет, бидејќи не се толку важни ни профитите, ни добивките, колку што е важно една фирма да се одржи во подолг временски период и без разлика на општествените и економските прилики во државата. Јас на младите би им препорачала да се водат по својот инстинкт и да не потпаѓаат под притисок на стереотипите. А особено сакам да им препорачам на младите девојки дека никогаш не треба да се стават во состојба да избираат помеѓу семејството и работата или бизнисот. Тие две работи можат да ги направат. Јас сум, еве, пример за таа работа и мислам дека кај девојките секогаш препорачувам да одат на тие професии кои што ќе ги направат финансиски независни, да кажеме, технолошките науки, IT секторот. Мојата теорија е дека финансиската независност води кон рамноправност.